Нема ленти, а нема ниту игли и не знаеме кога ќе дојдат. Ваков одговор со месеци добиваат дијабетичарите кои одат да ја подигнат својата редовна инсулинска терапија во аптеките. Освен недостатокот на глукомери, повремено се случува да фали и одреден тип на инсулин. Па пациентите бараат алтернативи за да дојдат до неопходниот лек. Од Сојузот на дијабетичари велат дека за прв пат Министерството за здравство не дистрибуира ленти, а пациентите се оставени сами на себе да се снаоѓаат. Како што е прв пат што нема игли за апликација на инсулин, тоа е шок за нас сите и разочарување, а ленти нема веќе шести, седми месец веќе нема. Ние се надеваме дека стварно ќе си го одржи зборот Министерството, што го даде дека веќе на 1 јули, 2 таму како иде, дека ќе имаме ленти, но и глукомери по најновиот тендер. А во меѓувреме ние пред една година и по трет пат, веќе ги потсетивме на социјалните мрежи, иначе пред 3 години прв пат и меморандум за соработка склучивме по тоа барање, дека бараме промена на моделот за достапност на глукомери. Министерот за здравство Фатмир Меджити минатата недела тврдеше дека имало сѐ во инсулинските аптеки и не недостига ништо. Ама рече ќе провери каде е проблемот. Нема пријавено во Министерство до сега дека има таков проблем. Значи сите пациенти се опскрбени со сѐ. Точно, цело време нема. Не само тоа, сега ќе има и сензори, знаете, за прв пат, значи, во Македонија во здравството за тие пациенти од тој вид болест, што никогаш немало до сега и со тоа нормално ќе се формира сите работи. Од кабинетот на ресорниот министер денеска не добивме одговор зошто нема и кога ќе има антидијабетска терапија. Дијабетичарите бараат долгорочно и системско решение, а не дополнување на залихите само кога ќе се реагира преку медиумите. Тие се жалат дека оваа состојба го загрозува нивното здравје и бараат државата да најде начин секој пациент на време да ја прима терапијата. Во меѓувреме, пациентите сѐ почесто бараат помош преку социјалните мрежи. Ни требаат ленти, ако има некој. Вчера отидов во Битола да си го земам инсулинот. Оземпик имаше, а Тресиба не. Итно ми треба инсулин комбо 25, ако има некој вишок. Според последните податоци во Македонија има над 44.000 дијабетичари, од кои 600 се деца до 18 години.